Три ученички членови на јавната локална библиотека Илинден од општина Делчево учествуваа на детскиот поетски фестивал Мајски цвет 2014. Анастасија Стојановска и Бојана Захариева од основното општинско училиште Ванчо Прке, како и Јована Витанова од основното општинско училиште Свети Климент Охридски од Делчево со своите прекрасни песни си обезбедија место во печатеното издание на билтенот Мајски цвет 2014. Учествувавме на овој фестивал, кој што е јубилеен, се одржува по 40-ти пат, со наши представници, купно тројца ученици од двете основни училишта Ванчо Прке и Свети Климент Охридски. Во конкуренција од 50-тина песни успеавме да се пласираме во 30 во полуфиналето. Исто така, нашите песни успеа да влезат во финалето и се вклучени во овој билтен кој што го издава библиотеката Искра од Кочани. Големо беше задоволството да се учествува на овој фестивал, на кој што зеда учество од Централниот дел на Македонија и Источниот дел, од Скопје, од Свети Николе, Виница, Берово, Пехчево. Значи, речи си да немаше град, библиотека и училишта кои што не учествува од источниот дел на Македонија. Фестивалот е во организација на јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани, како и нивниот литературен клуб Копнеш. Оваа година беше прославено и неговото 40 годишно јубилејно издание.